sve tije nepravilnosti ili, kako da rečem, negirajne od vlasta, nabraniteljite. Jedna od golemite raboti koji lično mene me pogoduje je to što pokraj site privilegije koji gi nudi vladata, tako rečeno, ovo navodnici gi nudi za obrabotuvajne, za samobrabotuvajne, za... ima site privilegije osvem braniteljite. Ovo nije jedan konkurs ili oglas, decidno ne je rečeno, deka привилегија при вработување или средства за самовработување ке имаат бранителите од 2001. Тоа е жално, тоа е катастрофално, тоа е нешто незамислено во една демократска, наводно демократска држава која се грижи за правата на своите, да речам, бранители, кои во моментов не се бранители, него представуваат еден вид терет или терористи врз владата. Ни еден предпоставен, ни еден, да речем, министер не изразил желба поправо, не ни остварил желбата да имаме контакт. Денески лично побараме контакт со министерот за одбрана, тој не упати кон шефот на кабинетот, па ќе видиме па така. Во Министерството за одбрана се вработени спрема нашите неофицијални сознанија, голем број на припадници на она и учек. Учек, ја. Во однос на нив, ни еден бранител не е вработен во Министерството за одбрана. Ние имаме бранители кои сега имаат повеќе 40 на години. Може да биде опатени во активната резерва, може да биде во гранична полиција, може да биде во шумска полиција. За жал, останаа на улица. Јас сум еден од повозрастните, но ми е многу жал што помладите кои сега имаат по 40 на години, фамилиарни со деца немаат вработување. Име, презиме? Јордан Трајковски. Дружение во беше? На резервни воени обртници. Дружение на резервни воени обртници? Да,